Мире Лазаров. 10% талент. напорна работа. И 70% вода. Пелистарка. 100% живот. Еве, раскажете ни ја вашата приказна за доаѓањето тука во Севиља, 3700 километри да се бодри македонската ракометна репрезентација. Не се прашање ни километри, ни цена, кога се работи за иднината и за нивувањето за Македонија. Јас сум цврсто убеден дека Македонија постои и дека ќе опстане. Со главна цел дека да покажеме на цела Европа дали сме примени, дали нема да не примат у Европска унија и како и кога ќе не примат, ние де факто сме во Европа. Со ова наше присуство на вакви спортски такмичења, културни такмичења како мислата на Гоце Делчев, не само на култура, него и на спортски план, да се покажеме дека постоиме и дека ќе опстанеме. Не нема во толку голем број како во Вараждин, во Задар, во Ниш или во Белград, но пак сме најгласни. Па ја бев и во Белград, и во Ниш, и во Шведска бев. Стварно бевме многу бројни. Овдека мал дел има на луѓе што се гастарбајтери наши македонци. Но сепак мислам дека сме доволно, макар и еден да сме, да покажеме на Европа и на целиот свет дека сме Македонија и дека ќе опстанеме како Македонија. Еве збор два за тоа како патувавте да стигнете тука до Севиља и се исплати ли да се бодри на националната репрезентација толку далеко од татковината? Па се исплати, малку се помачевме, Скопје, Милано спиевме, па Севиља, па имаше магла, место Севиља не стигна во Малага, со автобус до Севиља, ли се исплати. Како е вашиот план? Останувате до крајот на групната фаза или потоа? До групната, па ќе видиме понатака како ќе биде. Се во зависност од резултатите, па можеме заеднички да се преселиме во Барселона. Или Барселона или Сарагоза. Иако се уште сме во раната групна фаза, се забележува дека навивањето на малкубројните македонски навивачи остава трага. Нема многу фанови на останатите 4 репрезентации во оваа група на нашите ривали. Меѓутоа, како вие гледате на овој мал дел од фалангата тука во Севиља? Па јас не би се сплошил дека е мал дел, можеби по бројност мали, меѓутоа дадовме се од себе, се потрудивме да дадеме максимална поддршка на нашата репрезентација. Мислам дека сме најбучна група, дека другите можеби се побројни тие од Исланд, меѓутоа на теренот која играат нашите ние не престануваме да навиваме, тие имаат паузи меѓу навивањето. Веќе во последните неколку години сите знаат дека македонската фаланга е навивачка група која што живее со ракометот. Пасијата и страста која што имаат нашите влюбеници во ракометот веќе сите ја научија. Дали тоа значи дека и натаму ќе се презентираме на таков начин каде и дира нашата репрезентација? Секако, ние тука ја представуваме Македонија и се трудиме максимално да бидеме и културни, да не правиме никакви проблеми, до сега нема никакви проблеми, а сигурен сум дека и понатака нема да иде. Ние знаеме добро до каде смееме и како треба да се однесуваме, бидејќи ние тука представуваме Македонија и секој наш, да речам, неспортски гест или изглед негативно ќе биде оценет од сите тука други навијачки групи, да се разбере и од луѓето кои што живеат тука.